Компанијата Нептун развива проект во 18 општини во Македонија, на почеток преку донација на клима уреди, а во иднина и друга опрема. Наташа Саздовска, директор на детската градинка Пролет во Гостивар, каде беа донирани два клима уреди, истакна дека ова е институционална и деловна соработка во која мора да се вклучат и останатите бизнис институции. Денес имаме чест да добиеме донација од страна на општината, две клими на кои што сме премногу благодарни. Од, значи, фирмата Нептун се донација заедно со општината. Голема благодарност и до едните и до другите. Се надевам дека сите наши бизнисмени од нашиот град ќе го следат овој пат и ќе помагаат за нашите деца да имаат што подобри услови, затоа што тие ни се нашата иднина. Од локалната самоуправа изразија благодарност до компанијата за донацијата дадена во градинките и училиштата. Очекуваат и други компании да се вклучат во ваквите хумани донации, кои ќе бидат значајни и добредојдени за идните генерации.